Останале малку. Добри сте? Добри? Советниче, здраво, живо. Ајде, ајде. Добар ден. Како сте? Добри сте? Имате за појачање? Владата постои заради граѓаните. Овде сме во рамките на сите наши можности да помогнеме се што претставува интерес на граѓаните. Имаме вака што прв пат. Значи, да станаме сите да се видиме кои се лозари, кои не се лозари, да кои се центар на. Желба, односно барање на лозарите е да направиме се што можеме да и постигнеме тие минимални цени. Сите сме свесни дека, не знам, вранецот просек постига 15 денари. Ние зборуваме за минималната цена, која што во моментот е објавена на 13 денари. Таа 13 денари треба да направиме 15 денари. Таа што е 11 денари објавена на Смедеревка, да направиме 13 денари. Да најдеме начин, ако може ние да најдеме начин визбите да ги платат тие 2 денари, супер, државата ќе даде на лекари, ќе даде на социјално загрозени, ќе даде за бесплатно лекување. Тие се тие пари. Ако не, ќе треба да направиме нешто, да определиме средства од некаде за да ги постигнеме тие цени. Јас не можам реално вечерва да кажам, слушајте, дадено. Не е честно. Не сум сам што носам одлуки, има закони во државата, се работи за јавни пари. Трошењето на јавни пари, ако не е по закон, се смета за ненаменско и незаконско трошење пари и се одговара по закон со казна затвор, затоа мора да се донесат соодветни одлуки или слично. Ќе направиме се. Гледате, малку ни се производителите на слива и таму интервенираме. Малку се производителите, не знам, на други производи, таму интервенираме. Не само за големите производи. Реално, грозјето ни е еден од најстратешките производи. Да може како ние да гарантираме цени, тоа би го направиле. Ама пазарна држава, која што е ориентирана према пазарот, не може да прави вакви работи. Не дозволува, Светска трговска организација не ти дозволува, Европска унија. Европска унија, меѓу другото, борбата е да отвориме пласман повеќе, зголемена побарувачка, да влеземе во тоа семејство, кое што дополнително дава повеќе од 45, 40% од буџетот на Европската унија за земјоделие. Да дојдат тие парички исто и кај нас. Да не се мислиме кај ќе ги најдеме сега денар два. Да знаеме дека ќе дојде. Тоа е таа борба што ја водиме. Но секако, во такви околности ние ќе направиме се што можеме да направиме, за да можат да бидат барем, еве, што викаме, покриени трошоците на работените на земјоделците и да остане нешто за проширена репродукција, за да може да се прехранат семејствата. Математиката вели дека производната цена на грозјето, на Смедеревка или на вранец, е некои 5-6 денари. Ама вашата пот не е вкалкулирана внатре. Така да заклучиме отприлика овде, таа е целта, секако, сето тоа што е возможно, јас сакам да ве уверам дека ние ќе го направиме. Ќе го направиме заради тоа што се работи за нашите граѓани и заради тоа што се работи за пари од граѓаните, кои што ќе ги определиме. Ви благодарам на сите за присуството вечер. Фала.